Значи, Центарот за култура Никола Јанков Вацуров од Љоксово се нафати да ја организира оваа изложба на ликовниот уметник Љубе Алексовски од Скопје, професор по ликовна уметност во пензија. Мене ми е драго што го запознав, што имав овие два дена можност да се дружам со него и се надевам дека оваа наше дружење ќе прерасне во наше пријателство и можна идна соработка помеѓу нашата институција и него. А се надевам дека тој ќе си го најде своето место во источниот крај. Се надевам дека ќе има промоција на својата изложба и во Македонска Каменица, и во Виница, и во сите градови што гравитираат околу Делчево. Инаку, изложбата е организирана согласно сите протоколи на Комисијата за заразни болести, за организација на настани во затворен простор. И јас постојано ги повикувам сите присутни да ги почитуваат тие протоколи, бидејќи мора да го чуваат и своето здравје и здравјето на другите. На нашиот автор на изложбата му се посакувам многу здравје, успешно творење во пензионерските денови и нормално да дојде пат ваму да со нова изложба да дојде во Центарот за култура.